Доброе утро. Доброе утро на сите. Почитуван председател Спано, почитуван комесар Мијатовик, почитувани суди и поранешни суди на Европскиот суд за човекови права и на многу други судови, почитувани експерти, почитувани пријатели, дами и господа. Во име на фондацијата Конрад Аденауер Штифтунг, а особено во име на целиот тим на програмата за владење на правото за Југоисточна Европа на оваа фондација, би сакал накратко да ви посакам добро дојде сите, на сите вас, вам кои сте физички присутни тука, како и на сите останати кои се поврзани со нас, а се собрани во различите градови. Денешната тема COVID-19 и Европската конвенција за Европа за човекови права не бара дополнително објаснување. Оваа пандемија ни покажа дека сигурноста е релативен концепт, не потсети дека светот околу нас е во постојано движење. Со цел да се борат против оваа пандемија, државите дејствуваат според принципот «Вонредните времења бараат вонредни мерки», а владите низ цела Европа прибегнаа кон многу строги мерки, при тоа мешајки се во голема мера во темелните човекови права. Но овој факт сам по себе не значи дека преземените мерки представуваат кршење на човековите права загарантирани со Европската конвенција за човекови права, се дека се тие разумни и пропорционални, а таков тест на разумност и пропорционалност може да се направи само ако го разбереме основниот контекст. Либералните демократи кои се придржуваат кон началото на владењето на правото направиат лабок и хуман избор да зачуваат што е можно повеќе животи. Владите мора да одговорат како ја спроведуваат оваа одлука, а истовремено да спречат економски колапс, да останат верни нашите демократски вредности и да ги штитат човековите права. Сето ова може да има и своја мрачна страна, како што со право се забележува во еден неодамнешен напис во Guardian. Имено, нашата подготвеност да прифатиме жртвување не прави ранливи на подмолната закана од притаен авторитаризам. Некои земји ги шпионираат своите граѓани за да ги спроведат законите за карантин. Дури и ги заклучуваат своите граѓани и жители во нивните домови за да спречат ширење на вирусот. Другите земји ја суспендираат во обичаената демократска заштита и владеат со декрет. Европската конвенција за човекови права дозволува ограничување на многу наши слободи како одговор на итни состојби во јавното здравство. Но секое такво ограничување мора да биде разумно, нужно и пропорционално на заканата. Итните ограничувања мора да бидат привремени со вистински независен надзор. Значи треба силно и ефикасно да се бориме против COVID-19, но исто така и доследно на нашите вредности, на правичност, еднаквост и правда. Оваа пандемија не подсетува колку е деликатно да се воспостави правична равнотежа помеѓу човековите права на поединците и јавниот интерес, и дека секогаш треба да ги приспособуваме мерилата за да добиеме правичен и праведен исход. Се сеќаваме денес овде во Германија, во непосредна близина на Франција, во исто време сме на видеоврска во рамките на овој форум со 7 градови во различни земји од Југоисточна Европа. На настин на кој се собра суди од Европскиот суд за човекови права, вклучувајќи и суди од Исланд, од Белгија, од Обединетото кралство, од Германија, како и многу, ако не и од повеќето земји на Југоисточна Европа. Со поддршка на Холандија, Шведска, Велика Британија и Германија. Зошто го велам ова што е очигледно? За да покажам дека одбраната на човековите права во време на оваа криза не е само академска тема, тука е тема која влие на сите граѓани и на сите земји. Она што ќе биде предмет на дискусија во наредните 2 дена овде, се надевам дека ќе помогне да добиеме појасна слика за обврските на државите во време на оваа криза и после неа. И дозволете ми да завршам со благодарност за нашите партнери во Центарот AIRE и Civil Rights Defenders за одличната сработка и за нивната неуморна работа на подготовката на овој форум. Преземени се многу мерки на предпазливост и моравме да донесеме одлука да не одржиме во обичаен состанок во голем обем со повеќе од 200 учесници на иста локација. Но да завршам со позитивна порака. Овој хибриден формат на овој состанок ни овозможува да вклучиме многу повеќе учесници отколку во класично обкружување. Навистина ми олесна што овој форум може да се одржи и на сите нас посакувам плодна дискусија во наредните 2 дена. Ви благодарам многу.